Силен топлотен бран ја зафати Европа, а не е поштеден ниту регионот. Како последица од екстремните температури се очекува за тројно да се зголеми бројот на починати. Вкупниот број на смртни случаи сепак е тешко да се документира и најчесто не влегуваат во статистиката поврзана со последици предизвикани од прекумерната топлина. Ранливите возрасни и социјални категории се во највисок ризик во овој период. Додека живата на термометарот надминува 40 степени, за сега на сила се само општи препораки за заштита на населението. Да се избегнува активност на отворено од 11 до 17 часот, да се носи лесна облека, често да се разладува телото и да се внесуваат повеќе течности. Според истражувањата, топлотните бранови не се ништо ново, но поради климатските промени се засилени и зачестени, што предизвикува долгорочни последици врз здравјето на луѓето.